Ученици од четврто оделение при Општинското основно училиште „Страшо Пинџур“ и од подрачните училишта во Марена и Дреново денеска беа во посета на локалната самоуправа. Денешната посета е дел од наставата по предметот Општество, а учениците ги прими и со нив разговараше претседателот на Советот магистер Илија Тренчев. Денеска на мое големо задоволство во просториите на Општинското собрание на локалната самоуправа, во просториите на салата во која што се одржуваат седниците на Советот, присуствуваа дечињата од четврто оделение од Општинското основно училиште „Страшо Пинџур“, заедно со подрачните училишта од село Дреново и село Марена. Општо е задоволството да се биде со дечињата, да се биде со оние кои што се иднината, перспективата, оние заради кои што ние сепак се трудиме да поставиме такви услови кои ќе бидат најоптимални за нивниот оптимален развој и во рамките на нивните наставни програми и процеси тие денеска отворено проговорија за сѐ она што нив ги интересира, нивната детска радозналост, а ние се трудевме да одговориме на сите оние прашања кои што нормално ни беа поставени и кои што ги тангираат дечињата, нивното учење, нивната иднина, сѐ она што нив ги интересираше, значи го има пред себе како можност да го слушнат од мене како претседател на Советот и секако, значи, да отворено проговориме за сѐ она што беше интерес на дечињата за време на денешната посета или за време на денешната средба со нив. Децата поставија многу прашања, се интересираа како работи локалната самоуправа, за решавањето на уличното осветлување, изградбата на училиштето во Марена, но прашаа и кога ќе се исплатат субвенциите. Првиот човек на Советот одговараше на сите прашања кои ги поставија учениците. Тренчев вели: „Изненаден сум од прашањата кои што денеска ги добив од учениците.“ Јас мислам дека дечињата поставија прашања кои што и за мене се навистина изненадување со оглед на тоа што сепак тие се ученици во четврто оделение, ученици кои што тек треба да ги осознаат, значи, оние работи кои што ние ги работиме, оние работи заради кои што ние постоиме и функционираме. Мене посебно ме изненади тоа што тие поставуваат прашања кои што далеку го надминуваат доменот, меѓутоа тоа зборува за тоа дека сепак учениците се добро образовани, сепак процесот на образование тече во една нагорна линија, тоа е благодарение на новите наставни планови и програми, тоа е благодарение на тоа што сите информации со кои што се соочуваат, нели, дечињата, сите оние проблеми со кои што се соочуваат тие, а благодарение, значи, на телевизиите кои што редовно и навремено ги информираат за таквите работи. Еве, во присуство, значи, на денешната средба, со заедничко присуство, имаа можност да ги постават, да ги чујат од прва рака. И мене ми претставува посебна чест и задоволство да сепак дечињата наоѓаат време да ги сознаат и овие работи. Без оглед на тоа што колку тие дојдоа подготвени, мој впечаток е дека тие се добро информирани за она што се случува во општина Кавадарци. Благодарение токму на тоа што сепак сите седници или сите среќавања во општина Кавадарци се транспарентни, на време презентирани од локалните медиуми и на дофат на сите граѓани на општина Кавадарци, па и на овие кои што сепак спаѓаат во групата на младата популација.